Почитувани, вие сте на фреквенцијата на К3 телевизија. Вистинско време е да започне најновото издание на емисијата Интервју. Интервју со соговорник кој што секогаш има што да проговори за себе, но и за својата работа, со што ќе успее да го привлече вашето и наше внимание. Вечерва наш и ваш гостин е господинот Драган Величковски, директор на локалната установа Градски музеј Крива Паланка. Господине Величковски, добре дојдовте и благодарам на што се озвавте на нашата покана да бидете наш соговорник, бидејќи може би сега имавте можност и да се уверите дека не малку време е потребно да се направи една ваква емисија. Се разбира, добро вечер и до вас, добро вечер до гледачите на К3 телевизија и благодарам на поканата за гостување во интервјуто. Благодарам на одвоеното време. Имате што да проговорите за себе, зад вас е не малку кариера која што ја градите како директор на локалната установа Градски музеј. 5 години стоите на чело на оваа институција која што допринесува и тоа како за разобувување на културниот живот во Крива Паланка и вие како прв човек сте задоволни од оно што сте го сработиле досега? Неблагодарно да се каже, ама мора да имате некој. Се разбира дека да, задоволен сум од тоа што го направивме. Ви рековте 5 години како директор, да, официјално 5 години како директор, меѓутоа 10 години сум во оваа работа, 10 години во формирање на локалната установа Градски музеј. Знаете дека одлуката донесена во 2006 година и во тој првичен период бев лице задолжено за раководење до основање на установата. Тоа е еден титулар кој што го дава законот за музеј. Се до 2012 година кога го добивме решението за почеток со работа и кога локалната установа се класифицираше во редот на музејски установи во Република Македонија. Кога официјално беше исечена црвената лента. Точно така, значи десетина години една, можем да кажам, тешка голгота и борба за етаблирање на музејска установа во Крива Паланка, за сврстување на истата установа во редот на музејски установи, за обезбедување на простор, за формирање на збирки, за исполнување на сите услови кои што ги предвидува законот за музеј, во промоција на идејата пред раководството во Крива Паланка, пред градоначалникот, пред пошироката јавност, пред граѓаните на Крива Паланка, така што во овие 10 години, ако се вратам наназад, сработивме многу дадовме од себе, многу дадов јас од себе, за да сето ова денеска резултира со, можеби да се рече, еден 10 годишен јубилеј во октомври месец навршува 10 години од таа првична одлука или почеток на идејата. Убав јубилеј, беа ли тие првите 5 години многу потешки од овие 5, кога може би веќе се е канализирано, па само се дооформува, се доградува? Па ја би рекол дека подеднакво тешки беа сите години. Може би последните 3 веќе е малку полесно да се раководи и да се работи, меѓутоа во тие први 6-7 години беше многу тешко првим да се пласира идејата и да се наметне идејата за музеј во Крива Паланка пред кривопаланечката јавност и пред локалните раководство. Се разбира дека тоа идејата за музеј не е само една идеја, туку има исполнување на многу услови кои што предвидуваат и просторни можности, предвидуваат и многу финански средства, предвидуваат и изработка на технички проекти, изработка на апликации за сето тоа, така што така едно добар дел, можеби еве ако јас сум на 30 и неколку години, можам да кажам дека 1/3 од мојот живот сум го посветил на Градскиот музеј. Ако ги надодадеме и периодот на студии, каде што сум се едуцирал за етнолог, односно една од музејските дисциплини, тоа веќе е многу повеќе од 1/3 процес или, како да кажам, период во кој што цело време живееш идејата за музеј во Крива Паланка и на крајот го добивме тоа резултат. Кога се роди таа идеја? Во текот на студиите? Па се разбира дека во текот на студиите, кога сте запишан студент на етнологија и кога ве прашуваат каде ќе работите и дали во вашиот град има музеј, вие веднаш кај вас доаѓа таа дилема или борба, да, ја кај ќе работам, стварно нема музеј. И дали некој ќе се сети тоа да го направи или дали сум јас тој што ќе треба да го прави. Така, мислите ли дека вие сте се родиле со таа задача? Па таа задача ми се наметна, можеби. Не се препознала себе си. Имаше ли тим вас кои што беа поддржувачи на таквата идеја? Секогаш е неминовно да се има таков тим? Па да, ентузијасти секој пат имало, меѓутоа, знаете, од идеја до реализација многу тешко.
Значи, идеи има многу, меѓутоа процесот на нивна реализација, особено на вакви габаритни или големи идеи кои што изискуваат повеќе димензии, средства, простор, како да кажам, одлуки на повисоки раководства се тешки за реализација. Не е тоа некоја мала идеја која што или некоја акција или нешто да ја направите. Ова е еден макотрпен процес на разработка на концепти, на изработка на проекти, на изработка на елаборати, на добивање на простор, добивање идеја, подршка од локалната самоуправа, од градоначалникот. Мислам дека беше пресудно во 2009 година кога го добивме Арсен Чуалевски за градоначалник. Силно ја поддржи идејата за градски музеј, дури беше така еден од поупорните мотиватори за да и јас ја работам идејата, односно се посветам на незе, бидејќи знаете, ако немате поддршка од високото раководство, односно од градоначалникот на општината, не можете да ја реализирате така идејата или барем да ја реализирате во целост. Дури и јас сум бескрено благодарен што тој ги поддржа сите проекти, сите аспекти на реализација на музејот. Знаете дека оваа зграда во првичниот период беше издадена на приватни субјекти, така да заедно со градоначалникот со проектите кои што ги работевме дел по дел, ја на некој начин освојувавме во наводници зградата и ја посветувавме на културата и на музеологијата, за да започнеме негде во 2010 година, мислам дека беше првата реконструкција, за да сето тоа заврши во 2013 година. Значи во тој период од 3-4 години успеавме да реализираме големи проекти. За да сега препознатливост ликот да биде комплетен. Апсолутно, идејата е едно за музеј, меѓутоа музејот го имате само тогаш кога ќе ги поставите, кога ги соберете првите збирки, кога ќе поставите првата поставка. А тоа се случи во 2011 година. Која беше првата поставка? Првата поставка беше таа етнолошка. Беше ли најлесно истото да се адаптира или? Па не беше воопшто лесно, бидејќи знаете кога не располагате со музејски материјал кој што ќе биде дел од поставката, е прилично. Се сеќавам, имаше и повик и ние како телевизија го промовиравме за собирање материјали, за донирање во музејските поставки. Ме подсетивте, тоа беше една добра акција која што граѓаните на Крива Паланка ја препозна и ја поддржа. И голем број на кривопаланечки семејства, пред се градски, бидејќи ние тогаш го поставивме само староградскиот дел на етнолошката поставка. Прилично од нив, од градските фамилии донираа предмети. Еви моите две фамилии од каде што ја потекнувам да донира. Правеле свој музеј дома, еве сега веќе и сите се запишани како донатори, така знам дека беше таков принципот на. Сите се запишани како донатори, како поддржувачи на идејата за музеј директно. Но да, кажавте дека една многу интересна работа, сите дома е музеј. Да, сите дома имаме некој вреден предмет кој што ни значи. Можеби тој не е материјално многу, како да кажам, вреден, меѓутоа е за семејството или за луѓето од кои што потекнува е непроценливо, бидејќи ве поврзува со вашата меморија, ве поврзува со вашата емоција, со вашите предци. Имаше една случка, мора да споменам, мислам дека беше многу автентична. Имавте посета од одредена личност од Америка и таа во фотографиите изложени во таа поставка која сега се реновира, ја препозна својата баба. Тоа беше трогателен момент, ние го посведочивме и тогаш со камерата. Имало ли често такви случаи? Па има, бидејќи луѓето се повеќе и повеќе започна да донираат предмети и пред се фотографии во тој период. Знаете, они ги даваат фотографиите, меѓутоа не сите завршуваат во поставките, бидејќи не можеме да ги изложиме сите, и се премногу горди кога ќе на фотографиите ќе препознаат некои од своите предци, најчесто баби и дедовци, нели, како повозрастни луѓе кои што веќе ги нема на овој свет. Или куќи кои што се срушени повеќе изградени. Да, делот од соседствата, односно што викаме ние малите во Крива Паланка или објектите кои веќе не постојат, сето тоа е нашата колективна меморија и сето тоа дел од градскиот музеј во Крива Паланка. Можеби и тој дел повеќе го сработивме од оној другиот дел, истражувачкиот дел, односно поврзување на меморијата со некои посериозни истражувања, но за сето тоа треба тима, знаете дека нашиот тим е се уште така мал дека не можеме сите аспекти на музеологијата да ги сега денес веќе има поставки и археолошка, историска, каде што се наоѓаме сега, се реновира моментно. Да, дури ние дојдовме во таа фаза да направиме реконцепција на поставките, зашто сум особено горд, бидејќи тогаш 2011 ги отворивме поставките, но имаше и доста импровизации во нив, значи не можевме да ги професионално одработиме како што треба, најпрво имавме лимитирани финансиски средства, од друга страна не располагавме со доволно музејски материјал, од типот на документи, од типот на предмети, од типот на сведоштва и слична фотографија или било каков друг визуелен материјал. Сега веќе во овој 5 годишен период собравме многу
повеќе предмети. Значи сега регистрирани и евидентирани предмети се повеќе од 2.500 до 3.000 веќе се движат како единици музејски предмети во градскиот музеј и веќе дојдовме во фаза да размислуваме за реконцепција на поставките, но и тоа го направивме од друга идеја. Од идеја дека публиката во културните установи треба постојано да се анимира. Значи, музеите се статични установи и доколку не прават настани, доколку не прават изложби и доколку не прават почести реконцепции на поставките, тие стануваат неатрактивни сами по себе, бидејќи не 1, 2, 3 пати влегувате во музеот, ако цело време е истата приказка, следниот пат не влегувате. И токму од тој аспект го направивме реконцепцијата. Од друга страна имавме и долг кон оној, може би сега малку звучи интересно, рурален или селски дел на етнологијата во Крива Паланка не беше застапен во етнолошката. Богат и за мене беше предизвик и за колешката Наталија, бидејќи тоа е најколоритниот дел од етнологијата кој што го имаме во Крива Паланечка, специфичен е, самиот регион Славиште е специфичен по три типа на народни носи, по специфична материјална култура, по специфични други орнаментики кои што заслужуваат да бидат представени. Се разбира дека представени тој дел сега моментно се реконципира и ќе биде веќе есента, претпоставувам. Па јас се надам дека во есента ќе привршиме. Тука има малку специфичност во изработката на амбиентите, бидејќи изискуваат употреба на човечки ресурси кои што знаат на традиционален начин да зидаат преградни зидови и слични работи кои што ги планираме во тие амбиенти или објекти како начини, а тие знаете многу тешко се наоѓаат веќе луѓето на село, употребуваат модерни материјали, модерни техники на изработка, така што ни недостасува уште таа алка да ја поврземе. Се надевам дека веќе имам индици со кои ќе соработувам за да може на автентичен или оригинален начин, нели преку плот, преку камен и преку глина да се изработи тој амбиент на два објекта, тој едниот е селска куќа, вториот е селска одаја. Така да таа реконцепција ми е така и најдрага, бидејќи споменавме на почетокот дека сум етнолог по професија на некој начин и покри тоа што 10 години се занимавам со менаџмент и менаџирање на установата. Знаете дека во втор план оди истражувачката или стручната дејност кога работите ваква работа, така да сум особено гор што етнологијата комплетно ќе биде представена. А и во принцип етнологијата и во другите музејски установи, и во другите средини е она што е најрепрезентативно. Значи, го имате во три димензии, ако го имате и во три димензии представено, тоа е највпечатливиот дел. Дали смеам да се изразам малку посликовито и да кажам дека можеби музејот е градба, но и ваше своевидно ваше дело кое што постојано го гледате како се развива, како ваше чедо. Умеете ли да се радувате на секој момент од неговиот развој? И умеете ли да се враќате тука и поработното време? Па јас сум тука можеби да се рече постојано, повеќе од 12 сати понекогаш, по 7 ми работам во музеот, односно сработувам. Ако не биде тоа, она административна или менаџерска работа која што ќе ја наречам, не е ни толку менаџерска колку што е повеќе административна и формално правна, знаете. Ама неопходна. Со овие наши процеси правни промени кои што постојано се случуваат, понекогаш па се претвараме во административци во работата. Знаете дека имаме лимитиран човечки персонал, така што поголем дел од работите се префрлени на мене во тој правен финансиски и административен дел, меѓутоа во другиот дел, оној стручниот и професионалниот, знам да останам и повеќе време. Значи јас сум присутен и во сабота, и во недела во музеот, ако не биде тоа посета на туристи, тука се депоата, тука се новите размислувања за новите проекти, тука се администрацијата на проектите кои што ја работиме и надвор од работното време, така што можам да кажам дека посебно во овие 5-6 години сум повеќе присутен тука него што сум присутен дома, така да ако веќе зборуваме за второ чедо, да, не имам едно женско дете, односно ќерка, така да музеот може да се рече дека и моето второ чедо, но сум чекорите заедно. Чекориме заедно, да, во тие изминати 10 години, меѓутоа сакам да кажам дека голем дел од своето слободно време и од своето приватно време и времето на семејството со кое што треба да го посветам, дома за тоа, сигурно. Го потрошив на музеот и на сите тие концепти и проекти кои што рековте дека да, ја не викам дека сум најзаслужен, меѓутоа ги спроведов заедно со моите луѓе и самиот концепт за зградата како што изгледа денеска вака, знаете дека имаме 3 поставки, дека имаме галерија, дека имаме сувенирница и на неа сум горд, бидејќи и поголемите музеи во Македонија немаат сувенирници во сопствените простори. Засебно има, да, но
Па имаат или овие владата што ги отвори во поголемите градови, значи Така. немаат собствени сувенирници, така да целиот концепт беше изработен И во тоа, тој првичен мора период. Да споменеме и тоа со ракотворби делумно и од наши Тоа апсолутно, кривопаланчани. апсолутно првенствено ги промовираме ракотворбите на кривопаланчани. Се разбира дека тука се застапени се овие модерни магнети и слични изработки кои што ги сакаат оние брзи туристи, особено од соседството кои што ни доаѓаат, меѓутоа ја инсистирам да бидат застапени различни изработки од кривопаланечко и ги има. Значи горцум на сето ова што се направи, значи музеот не само поставките, музеот се и депоат. Музеот се и евиденцијата и регистрацијата на предметите исто така е работа. Значи тоа е еден процес со набавка на софтвери, со набавка на евидентни картони, на евидентни книги, со впишување на предметите во тие книги. Секој предмет добива личен број, секој предмет добива лична карта во музеот. Така да тоа е работа што не се гледа во кога посетителите го посетуваат музеот, меѓутоа тоа исто така е една огромна работа. Од друга страна работа е и набавката на предметите. Ние административно работиме, исто време трошиме било дали човекот ќе го подари предметот или ќе го откупиме предметот од него. Тоа е исто така една административна работа која што формално правно ја вршиме секојдневно. И е добро, бидејќи музеот се збогатува со предмети, а кога имаме поголем избор на предмети, самите поставки се по-репрезентативни. Споменавме за етнолошката поставка, значи најважно е поставките бидат атрактивни за туристи. Значи што поубаво се конципира, толку по-атрактивност добива и самиот музеј како и културна, меѓутоа и како туристичка дестинација. Бидејќи ние сме врзани со туризмот во градот Крива Паланка, ние сме сега втора туристичка дестинација после манастир Свети Јоаким Мосовски, каде што можете да доведете гости и да запознаат историјата на градот, од друга страна да потрошат дел од своето време и да се запознаат со Крива Паланка. Мора да споменеме дека и постојано сте партнерски вклучени заедно со останатите културни установи, особено со Националната установа Центар за култура, но и со општината, имплементирате заеднички проекти, особено од областта на културата. Крива Паланка беше и град на култура. Точно. И вие колку проекти такви настани, промоции на книги, концерти и изложби беа презентирани овде и знаете, сето тоа ја надополнува вашата лична карта како Па да ви кажам право, јас сега правевме еден како се вика, направиле ли пресек? Па направивме пресек бидејќи правиме елаборат, се бориме да се вклучиме во системот на установи кои што донекаде ги финансира државата, дали тоа ќе биде преку блок дотација или преку национална установа. Имавме некои првични разговори со министерството. Сакаме да го решиме трајно финансирањето на дејноста во музеот. Тоа ми е предизвик и сега, бидејќи се работи тој елаборат, сакав да биде по-капитален и направивме еден пресек на сето она што го сработивме. Најзначајното, знаете, не можеме све да ставиме во тој елаборат, ќе биде многу обемен. Значи тој содржи елементи од тоа каков тип на установа сме, каков тип на установа сакаме да бидеме, како сме го конципирале одделенија, поставки, депоа, конзервација, сето тоа се пишува во тој елаборат. Финансискиот дел исто така го представуваме во музеот, односно и во идниот период правиме проекција колку тоа државата би ја чинело како финансиска конструкција и направивме пресек на сите проекти. Инвестициони, истражувачки, изложбени активности, дизајнерски работи кои што нашите дизајнери ги направиле во поставките и во публикациите, број на публикации, број на книги, број на покани, плакати, број на посетители во музеот, годишни, периодични, групни, така да сето тоа е сублимирано во тој елаборат. Ќе кажам дека е една огромна работа позади нас и сум горд на сето тоа. А на кој проект особено сте горди, нешто што се имплементира? Дали е тоа, ние споменавме уметничката галерија, градска уметничка галерија, добивте неодамно пред година-две и таа убаво живе и веќе бројни и еминентни сликари изложувале тука и фотографии, и ликовни уметници. Ако ме прашате за стручниот дел, повеќе сум горд на историската и етнолошката поставка, бидејќи тука стручно се вложивме стварно заедно со колегата Александар и со колегата Ѓорги. Успеавме во тој првичен период најстручно да ги одработиме и да ги представиме тие периоди кои што се најзначени за Криво Паланечко и нели во етнологијата најзначени моменти од градскиот живот. Така да тука
мислам дека дадовме во тој период максимум. Се разбира дека сега тоа го реконципираме, но така малку поодважно, бидејќи веќе имаме за себе некакво искуство, а и веќе знаеме што ќе поставиме во новите концепти. Знаете, етнолошката ќе има, како што кажавме, и тој представен рурален дел на Крива Паланка, а историската ќе добие уште повеќе периоди, односно периодите од 20 век, како што се Линденско восстание, Балканските војни, периодот на српската окупација, Втората светска војна, периодот на Крива Паланка во СРМ, така украстивме тој период, или во Социјалистичка република Македонија, и ќе завршува со самостојувањето на Крива, односно на Република Македонија и преземање на крвулата на рамна нива или на ДВБ. Така да тоа го знаеме веќе, бидејќи имаме искуство што ќе направиме. А ако ме прашувате од оној менаџерски дел на мојата работа, сум горд на проектот за градската уметничка галерија во Крива Паланка, бидејќи тој беше последниот дел од зградата кој што остана некако непополнет, нереновиран, и беше во некаква дилема што да правиме со тој простор, дали дел од поставките да селиме долу или да направиме нешто изложбено. И убав момент беше тоа што во истиот период норвешката амбасада од Скопје, односно се затвори норвешката амбасада во Скопје, а регионална стана норвешката, односно амбасадата во Белград стана регионален центар и за Македонија и за Црна Гора, а они имаат еден посебен амбасадорски фонд кој што дава одредени средства за проекти. Во тој момент одреагирав некако инстинктивно дека можеби тоа е најзначајниот момент за галеријата во Крива Паланка. Подготвив самостојно една апликација, значи без никакви консултации со никого, единствено архитектите правеа напредна пресметка за тоа колку ќе чини. И ја пуштивме апликацијата, некаде тоа беше, мислам, ноември месец или октомври месец, некако така беше во 2012 година. И веќе во декември добивме резултати дека сме го добиле грантот и дека сме првите грантисти од Република Македонија кои што воопшто се пријавиле за средства и први добиле средства. Така да амбасадорот во Белград ја препозна нашата идеја, значи тој покрај својот тим на луѓе не одлучува во комисијата кои организации ќе добијат средства, така да одлучиле дека градскиот музеј, односно општина Крива Паланка да биде поддржана за реализација на проектот, се викаше Уметност без граници. Така да мислам дека така е, на тој момент сум највеќе горд што одреагиравме многу брзо, одреагирав, како се вика, навремено со сите тие апликациони подготовки и го добивме тој грант. Но тој проект значеше за окружување на целата зграда во овој габарит, како што го имаме сега во моментот, за окружување на целата зграда со изложбена, да речеме, дејност на зградата, бидејќи поставките се на некој начин изложбена дејност, односно изложбен дел од музеот. Со тоа направивме целосно закружување на тој процес и веќе градскиот музеј, кога ќе го посетите, имате 4 места каде што 4 одредници, значи етнологијата, историјата, археологијата и уметноста. Не е само кривопланечкиот дел постојано представен, се разбира дека имаме поставки, односно дека имаме изложби од нашите соработки со останатите, како да кажам, куќи на културата или музеи без разлика. Меѓутоа се трудиме и да ги представуваме кривопланечките уметници, кривопланечките академски сликари, скулптори и ракотворци, така што за окружувањето на зградата е токму во таа цел, промоција на културата, промоција на културните вредности, промоција на Крива Паланка и Кривопланечко. Така, овде е неминовно да споменеме за сета добра работа која што досега е завршена, предпоставувам е добро портфолио за организирање следни проекти. Кои проекти веќе ги имате зацртано периодов? За кој проект особено би посветиле внимание сега, годинава, можеби предстојниот период? Па, да ви кажам, малку проектите заморуваат, значи веќе 10 години градскиот музеј расте преку тој проектен пристап. И динамично темпо. Преку тој проектен пристап, така што самата администрација на проектите секој пат е обемна, така да доста енергија вложувам во тоа и така исцрпува. Пред себе, можеби кога го заокружив ова као концепт, сега не поставам некои преамбициозни проекти кои што ќе треба да дадам голем максимум за да се реализираат. Најважно на дневната агенда ми е да се доврши реконцепцијата на поставката доле, како што сакаме да ја поставиме. Тука ќе изискува можеби средства за следната 2017 година да дофинансира Министерството во некои ситни детали, можеби
набавка на специјални кукли за носиите и за униформите кои што ќе бидат поставени или можеби до довршување на некои делови од историската поставка кои што може нема да ги довршиме во целост заради недостаток на средства, но сакам археологијата во село Градец да се работи во следниот период за да може да се заокружи и тој дел на презентација на културно-историското минато преку еден инситу објект кој што ќе го добиеме доколку завршиме еден обемен археолошки конзерваторски зафат во следните години и ги амбицирам моите колеги да се посветат повеќе на истражувањата, бидејќи знаете истражувањата на културно-историското наследство на Кривопаланечко недостасуваат во целиот овој период. Истражувале археолозите делумно, истражувале нешто историчарите, но малку, многу малку. Периоди од историјата се истражени и етнолозите има одредени периоди кога ги истражуваат, меѓутоа тоа се сепак парцијално истражени делови од етнолошкото наследство на Крива Паланка и ништо од тоа не е публикувано или ништо тоа не е научно валоризирано. Така да ги мотивирам моите колеги да работат повеќе на истражувањата, на сегментарни истражувања за одредени личности, за одредени историски периоди, за одредени етнолошки процеси и феномени кои што се били во Кривопаланечко и кои што, особено етнологијата, веќе изумира, така да на терен ќе ни секне изворот, ќе нема од кого веќе да се црпат информациите за да се добие представата за етнолошкото наследство и богатство на Кривопаланечкиот регион, особено во тој духовен дел. Може и материјалниот ќе остане уште некој период, меѓутоа духовниот дел со обезлуѓувањето на тој простор умира на некој начин. Кажав дека историските периоди се неистражени, особено почетокот на 20 век, учеството во револуционното движење на значајни личности од Крива Паланка, понезначајни личности во Крива Паланка, други историски процеси кои што се одвивале, тоа не истражени. Сакам во тој период, ако веќе се етаблираме како установа која што ќе добие постојана финансиска одржливост, односно финансиска стабилност на некој начин, со ангажирање на повеќе стручни лица во музеот, а не само на волонтерски начин кои што се ангажирани луѓето, да може да направиме сериозни истражувања, да направиме сериозни студии, односно да оставиме зад себе истражувачки материјали за Кривопаланечката историја, Кривопаланечката етнологија, археологија и се она што е значено културно наследство. Ќе го споменам и Градец, тука е исто така една амбиција на Градец да му се направи едно посериозно истражување, едно како да кажем, селекција на неговите моменти кои што може туристички да се презентираат и за кои што имаме добра идеја и добар план. Ја променивме локацијата. Од градскиот музеј веќе сме на уште еден локалитет кој што има богато културно-историско значење за Крива Паланка и за воопшто за културата, културното живење на општината. Се наоѓаме на локалитетот Испосница на пустиножителот Свети Јоаким Осоговски, локалитет во селото Градец. Музејот како локална установа која што се грижи за зачувување на културно-историското наследство, но и негово промовирање, постојано се грижи за промоција на ваквите локалитети, но и за нивно унапредување. Господине Величковски, се наоѓаме на локалитетот во селото Градец. Беше изграден пред неколку години. Какво е значењето на овој локалитет и колку значи тој на дополнување на културно-историската мапа на општина Крива Паланка? По моје мислење, мислам дека тоа е главните локалитети на кои што стои тежината на културата, на културно-историското наследство во Крива Паланка, особено во период на Крива Паланка пред основањето на самиот град. Така да Градец е еден од најважните по мене локалитети кои што треба да некак туристички да се дооформи, да се доизгради или да се доконципира за да може да парира со останатите туристички локалитети во Крива Паланка, а тоа е пред се манастирот Свети Јоаким Осоговски. Според легендата и според приказните, истиот е поврзан со манастирот Свети Јоаким Осоговски, со пустиножителот наш кривопаланечки светец, така да тие два локалитета се нераскиндливо еден од друг. Од друга страна, за разлика од манастирот каде што инфраструктурата и придружните објекти се развиени до еден голем степен и самиот локалитет е еден од најважните туристички локалитети во Македонија, Градец некако заостанува во тој поглед за да приказната биде совршено поврзана од двете страни, меѓутоа еве општина Крива Паланка во изминатите
повеќе од 7-8 години дава приоритет на локалитетот Градец, кој што е еден и наш интерес. И ја поддржуваме општината цело време во тоа и дури ги насочуваме некои од проектите заедно во насока со градоначалникот за да заживе, односно за се дооформи локалитетот Градиште, односно локалитетот Испосница во село Градец. Општината направи значајни чекори во инфраструктурниот дел, изгради пристапен пат до тука, целосно се асфалтира патот, се уреди Испосницата на пустиножителот во... Што е изградено се овде, значи направен е проект? Па повеќе километри пат пред се. Тоа во неколку фази, во повеќе од 5-6 фази општината го градеше тоа, преку неколку донатори, почнувајќи од типа преку граничната програма, преку Агенцијата за финансиска поддршка, преку Бирото за регионален развој, се стигна со асфалтирање до самиот локалитет. Се разбира дека истиот беше уреден во рамките на еден поголем проект кој што општината го реализираше и се уреди Испосницата на Свети Јоаким Осоговски, покрај местото каде што истиот се подвигувал, се уреди и ова место викано Собориште или викано Спас, каде што се одржува соборот на Свети Симеон, значи на една архитектонска идеја на нашиот сограѓанин Иван Велиновски, се прифати неговата идеја, истиот беше уреден по тој концепт и мислам дека е со еден така издржан проект кој што значи уредување на овој локалитет. Се разбира дека Градец за градскиот музеј значи многу, бидејќи ако животот во Крива Паланка во урбаниот дел започна во 17 век и од тогаш ги одбројуваме годините на функционирање на Крива Паланка, претходно урбаното живееле било во Градец, па и градскиот музеј се вклучува во активностите заради пред се проучување на културно-историското наследство на Градец, а подосна и негово туристичко презентирање. Ние во неколку фази сме истражувале во селото Градец, сме истражувале во рамките на проектот кој што беше реализиран под едно небо, мислам дека се викаше проектот, и кој што во себе покрај структурната фаза имаше и така наречен институционален дел на истражување на културно-историското наследство и заедно со екипа од Бугарија, од Историскиот музеј во Дупница беа направиле тие истражувања на архитектурата, на археологијата, на етнологијата на селото. Понатаму во рамките на нашиот проект кој што градскиот музеј го реализираше со регионалниот историски музеј од Кјустендил, исто така беа офатени повеќе од 17 села каде што се истражуваше истиот интердисциплинарен пристап и Градец беше дел од тоа, така да ние располагаме со доста материјали кои што говорат за наследството на село Градец и кои што можат да бидат искористени во негова туристичка промоција. Така, овде се наоѓа, локалитетот се наоѓа на околу 7 километри, без малку 7 километри од општина Крива Паланка. Овде се наоѓа и Испосницата на пустиножителот Свети Јоаким Осоговски, значи тоа овде се подвигувал. Специфична е секако неговата историја и значење. Се размислували за останати проекти кои што и ве рековте, секогаш досега го вклучувале и овој локалитет, се размислували и за воиднина, за такви проекти кои што овде на Градец ќе бидат имплементирани, макар и еднаш годишно да се опфати некакви активности овде. Па ние како музеј во нашите планови за некаков развој на културата и туризмот кој што нели секој пат се поврзани, Градец го гледаме пред се како еден парк, археолошки или историски парк кој што или инситу локалитет кој што може на отворено да се види и природата, но пред се културата и културното наследство. Самиот по себе гледате дека има една, како се вика тоа, релефна специфика или педолошка специфика самиот локалитет, некако е пресечен од другите пресечен е овој микролокалитет со специфична геоморфологија. Од друга страна, истата геоморфологија секогаш предизвикувала цивилизацијски допири, како што кажавме, и од времето на археолошкиот локалитет, па и понатаму. Така да има неколку моменти кои што треба да се истакнат. Тој археолошки или историски парк ние пред се размислуваме најпрво да го проучиме интердисциплинарно, само локалитетот, селото Градец, и да понудиме една студија за туристичка промоција на тоа наследство. Сме го подготвувале неколку пати пред дадачни донатори за финансирање, се разбира дека тоа си бара и средства. Тоа сега не сме добиле средства за тоа специјално, меѓутоа и понатаму ќе го работиме тоа како долгорочна стратегија на градскиот музеј за да го истражи Градец од повеќе аспекти од природа и култура и сите подтипови на овие два области и да понуди една студија за развој и туристичка промоција на селото Градец како комплетна единица. Од друга страна, тоа ќе биде методолошки доста
онака предизвикувачки за нас, од друга страна, па таков пример и нема во Република Македонија, каде што едно село истражено од сите аспекти, и од етнолошки, и од архитектонски, и од урбанистички, и од туристички, и од геоморфолошки, педолошки, сите специјалисти ќе се вклучат во тоа и ќе понудат една студија за долгорочен развој на ова село. Локалитетите се повеќе кои што се истакнуваат тука во градец, не е само исполнителница на Свети Јоаким Осоговски, тука е локалитетот Градиште, археолошки локалитет, уште два археолошки локалитети, црквиште и селиште има, понатаму специфичноста на малите кои што се распоредени околу овој центар тука, исто така значајно, има и во отоманскиот период има една кула средновековна и нововековна, која што нели веќе заради негрижата и собственичките односи веќе и она стигната на ниво на археологија, меѓутоа сето тоа се потенцијалите кои што ние ги знаеме иницијално вака од кажување се истражувањето ќе покажат со уште што располага градец и што може да се стави во функција на туризмот. Ова е голем чекор, претпоставувам и нешто што бара големи и човекови ресурси. Располага ли музејот со добри човечки ресурси? Па ние како музеј нели располагаме со еден волонтерски тим на луѓе кои што имаат своја стручност. И вие сте етнолог, мора да споменеме. Да, и јас сум еден од нив, нели секој пат во истражувањата јас се вклучувам. Имаат своја стручност, меѓутоа дури има добра пракса, меѓутоа тој тим е мал во однос на големината на проектот кој што го планираме. Истиот број на стручни луѓе ќе биде удвостручен, така да за секоја област има по двајца стручни лица, по двајца стручни лица кои што ќе бидат вклучени. Се разбира дека ќе вклучиме, ако имаме доволно средства, и некои од институтите кои се задолжени, односно специјализирани за различните дисциплини, кои што ќе дадат една поголема тежина и научна димензија на сето ова што ќе го сработиме. Поголем предизвик ми е културно-историскиот дел, дури ние можеме да го сработиме нели како градски музеј. Поголем предизвик е ова што природата го дала на градец, а не е истражено, и тука мислим дека треба да бидат вклучени и Институтот за географија, односно експерти од тој дел, и Институтот за минералогија при Универзитетот за Кирил Методи и уште некој институт кои што ќе дадат своја научна тежина на сето ова. Така, овде има и недопрена природа, буквално ево уживаме во звукот на штурчињата, мирисот на полското цвеќе веќе бидејќи е летен период, а има и специфична релјефна конституција на самиот терен. Карпите се некако специфични, рековте, да. се ова подсетува на некој локалитет кој што навистина плени со својата убавина. Музејот има и со што да се гордее, претпоставам. Апсолутно, Крива Паланка треба и досега даваше голем акцент на овој локалитет и понатаму треба да продолжи, и мислам дека градоначалникот на прав пат овој локалитет да го заживее како еден од вторите, ајде да речеме, секој пат ќе биде втор, не може да биде пред манастирот Свети Јоаким Осоговски, но да биде втор по посетеност туристички локалитет. Се разбира, кажавме дека има доволно потенцијал, треба да се доразвијат уште некои содржини, можеби во оној комерцијален дел, можеби во оној црковен дел долу во црквата да има луѓе кои што ќе црквата Свети Никола не спомнува. Црквата Свети Никола, да се разбира, тоа е 19 вековна убава голема црква, така со поголем габарит, која што има и убав фреско живопис, нашите стручници го обработуваа во тие првични истражувања, треба уште малку да се допроучи, да се види, да се датира, да се видат авторите и слично. Така да и во тој црковен дел треба малку да се разработи, значи треба да се како да кажеме, да заживее, односно да има луѓе кои што ги прифаќаат идните туристи, односно потенцијалните туристи на локалитетот, и да му дадат да се доразвијат некои содржини. Мислам дека градоначалникот имаше идеја долу во основното училиште кое што е реновирано до одредена фаза да се направи одреден сместувачки капацитет со некаков ресторански дел. Тоа е за поздравување и кон тоа треба да се стремим. Значи тие локалитети да заживуваат во тој комерцијален дел, а се со цел да има кој да ги прифаќа туристите, кои да раскажува за овие убавини и на некој начин да поминат повеќе часови туристите на самиот локалитет, односно на самиот овој комплекс. Од друга страна, истиот располага со доволно елементи доколку се доразвија да биде класифициран како културен предел во
македонската класификација за заштита на културното наследство. Тоа е една специјална подкатегорија која што му се доделува на вакви локалитети кои што имаат и природна и културна вредност. Јас мислам и моје така мислење дека овој локалитет би можел да добие такво значење, односно таква класификација, ако во потомошниот период го уредиме според плановите и според стратегијата и на општина Крива Паланка, и на градскиот музеј, и на нашата целосна заедница. Така, па се ова што вие го кажавте, но и самото место, бидејќи говори премногу за својата убавина, се надевам дека веќе заинтригиравме голем дел од сите оние кои што го гледаат нашето интервју да го посетат локалитетот во селото Градец. Она што го надополнува културно-историскиот дел на селото Градец е локалитетот Градиште. Го истражувавте, музејот вложи напори овој локалитет да го открие своето богатство и значење, но се уште остануваат планови, останува недоречена оваа приказна. За каков локалитет станува збор за оние кои што не знаат и какви се вашите планови, конкретно вие како прв човек на локалната установа? Па, како што споменавте, да, ние први го отворивме локалитетот и на тоа сме многу горди. Останатите локалитети во Кривопаланечко биле работени претходно дали од Музеот на Македонија, дали од Националниот конзерваторски центар во некакви заштитни или интервентни истражувања кои што се случувале во 70-тите и 80-тите години. Градец е локалитет кој што во тоа време е само датиран, евидентиран во археолошката карта и воопшто не е археолошки третиран. Ние како градски музеј во 2013 година за прв пат добивме средства за реализација на археолошки истражувања, самостојни археолошки истражувања на нашата установа и заедно со раководителот на истражувањата археолог Цоне Крстевски, со неговиот тим на стручни лица од Крива Паланка и од Скопје, како профили на кадри кои што требаат за археолошки истражувања, прв пат го отворија локалитетот, се започна со североисточниот бедем на локалитетот, односно отварање на тој дел на локалитетот, за да се евидентира за каков локалитет станува збор, за каква насаба станува збор, за каков габарит, за димензии, за слично. И во тие начални археолошки истражувања се увиде дека станува збор за едно големо градиште, кое што се наоѓа на тој рид тамо близу до сакралните објекти во селото Градец, кој што има голем габарит и за кој што ќе требаат големи археолошки истражувања за да целиот биде прво археолошки истражен, а се разбира дека ќе требаат и големи финансиски средства за конзервација на сето тоа што ќе се најде. Ние работивме во 2013 година, работевме и во 2014 година на отварање на уште сектори на локалитетот и се уште го држиме тој североисточен дел на локалитетот. Значи, можеби не сме истражили една десетина од него во тие две кампањи. Во 2015 година добивме средства од Министерството за култура, меѓутоа истите не ги употребивме во таа година, ќе ги употребиме во 2016 година и заедно со здружените средства од 2016 година ќе направиме една подолга кампања за да можеме тој цел северен и источен дел да го отвориме на локалитетот и да видиме за што станува збор внатре. Она што археолозите го утврди уште при археолошките издржувања од 2013 година, значи дека истиот е периодизиран од раниот византиски период, значи некаде 4 и 5 век, до доцниот византиски и отомански период, значи некаде од 13-14 век. Археолошки е потврдено со археолошки артефакти кои што излегуваат од тој период. Има некакви индиции дека имало и бронзено-добско живење во тој период, меѓутоа тоа се парцијални артефакти кои што се уште не се потврдени на уште неколку места. Како што кажав, станува збор за големо градиште, односно големат утврдување кое што било изградено во тој период и кое што ќе требат доста години да го отвориме, а ќе требат и доста проекти и доста средства за да го конзерваторски третираме и туристички презентираме. Значи, археологијата не е ништо доколку не го затвориме тој целиот круг на конзервација на локалитетот и туристичка презентација, за да можат луѓето да видат инситу за што станува збор, за каков објект станува збор, да можат да влезат, да можат да искомуницираат со просториите внатре, да искомуницираат со тврдината, да видат габаритот на тврдината, дебелината, висината на зидот, сето тоа ќе визуелно да го примат локалитетот. Значи, како што кажав, се уште сме на таа иницијална фаза, ние ќе продолжиме во наредниот период археолошки да го истражуваме, се разбира доколку имаме поддршка, се уште ќе имаме од Министерството за култура.
Сме работели со странски донации, меѓутоа во една неуспешна приказна, но ќе се надевам дека и во натамошниот период и нив ќе ги вклучиме за да може да собереме еден поголем фонд на средства за да таа работа се динамизира. Драган, ако можам така да ве ословам, бидејќи планирам да говориме за нешто поразлично и за другата страна од вашиот живот, другиот дел, оној најверојатно приватниот, кој што според активностите кои што ги набројавте и ангажманот не е запоставен, ама помал дел на кој што посветувате внимание. Секогаш семејството на прво место. Умеете ли да најдете време покрај сето ова, доволно време колку што би сакале за своето семејство? Па може би неколку што би сакал, знаете, забелешки има постојано на отсуството и на времето кое што го посветувам во работата пред се. Па има тука често и патувања, има често и различни состаноци на каде што најголем дел го трошам од своето време, така што гледам да балансирам во викендите, гледам да балансирам во останатиот дел од времето, меѓутоа знаете како е, работата е динамична, односно динамиката е таа која што си ја создаваш ти, ако си повеќе амбициозен, динамиката е голема и гледам да стигнам на сите места, меѓутоа сепак има место за забелешки за отсуството од дома. И а што прво правите кога сте слободен? Па најчесто се тоа дружењата со мојата ќерка Неда. Се разбира дека тука и поширокото семејство е присутно, бидејќи ние живееме повеќе луѓе сме во семејството, така да поширокото семејство тука се дружбите, тука се семените ручеци, тука се другите прослави кои што ги имаме заеднички. Често одиме и во планината каде што има една викендица каде што се собираме. Можеби имотот кој што е во околината на Крива Паланка, ние тие места каде што почесто се дружиме и патувањето со семејството, тоа е нешто кое што го правам за да можеме барем таму да се видиме онака на подолго време. Така, време за некакво хоби и што ве прави вака, што ви прави задоволство и мала катарза од сето ова кое што е голем набој и психолошки. Па да, меѓутоа со хоби немам некој постојано хоби со кое што го онака балансирам стресот и енергијата во себе си, меѓутоа знам да се занимавам со физички работи, со некаква таква активност за да малку низ дома или околу дома или во двор или во Бавче или во викендица каде што малку ќе го растератам мозокот од проблемите и предизвиците и онака ќе направам еден баланс на енергиите во себе си за да може сето тоа да функционира од понеделник натака во полна парија. Да се направи еден мал рестарт на целиот систем. Точно. А читате и повторно е тоа стручна литература или белетристика, или пак гледате филмови, што преферирате? Па ја во принцип и многу малку сум читал и општо белетристика. Секој пат е била стручна литература, повеќе историска литература во последно време, меѓутоа и за тоа веќе нема време, бидејќи самите обврски ми создаваат, ми го трошат времето, така да не знам од која не сум прочитал онака целосно една книга. Парцијално да, читам околу пак е поврзано со работата и со историјата и со културата. А како сега децата ги читаат лектирите, оние па ги препрашувате дали ги прочитале на она што се сеќавате или нема веќе такво нешто? Такво нешто веќе и нема, да ви кажам. Децата си ги читаат лектирите, односно моето дете си чита лектири и понекој пат знаат да се како се вика оно да се подударат насловите со некои лектири кои што јас сум ги читал и ги препознам, другите ми се непознати. Така да ви кажам дека тој дел од читањето веќе е заборавено, односно ставено на второ или трето место. А музика? Па музика да, сакам да слушам, обожавам народни оркестри, обожавам на староградска музика која што се свири во Сожичани. Вие бевте дел од староградската дружина Распијани паланчани, се уште членувате? Точно, не, веќе за тоа нема време, така во последно време ми се густи распоредот на работа, така што не членувам, меѓутоа сум активен фан, ако може да се каже, и онака посебно ми е драга народната и староградската музика и ја слушам за своје задоволство. Многу често.
Рок музиката мора да напоменеме. Дел сте и од тимот кој што работи на организација на еден етаблиран веќе кривопаланечки фестивал, рок фестивал Joyfest. Членувате и во организацијски одбор на театарски фестивал Јоаким Осоговски Кривопаланка. Сте и на тие полиња ангажиран. Ви прави тоа особено задоволство, предпоставувам? Ми прави задоволство овие работи што ги напоменавте, да, меѓутоа, знаете, и од друга страна е многу важно да поддржувате такви идеи. И не да поддржувате само, како се вика, она вербално, туку и да учествувате, односно да бидете дел да помогнете тие да се случуваат во Крива Паланка, бидејќи ако не го нема тој активизам во нас, и ако го нема тој граѓански активизам, воопшто нема да се случуваат тие работи во Крива Паланка. Треба некој да седне, да ги иницира, да ги одработи. И онака гледам во максимално колку што можам да ги поддржувам. И како што кажа, да вклучен сум во тие организацијски работи за Joyfest, рок музиката од секогаш ми представувала задоволство, односно сум дел од тие кривопаланчки субурбани култури на рок н рол и хеви метал музика, така да сум фан на тој дел. Често знам да отидам со пријатели и со другарите од тој период на концерти во блиското соседство, да речеме Бугарија или можеби Куманово, Скопје. И дури на театарските фестивали во Кјустендел и Благоевград сум чест гостин, така да и покрај тоа што овдека организирам или учествувам во организацијата, сум љубител и уживам во тие благодети и на музиката и на театарската уметност, па и на останатите видови на музичко-сценски дејности кои што се од поголем карактер и кои што заслужуваат да отидеш или барем да ицрпиш некој искуство таму кој што можеш да го примиш тука во Крива Паланка. Така. На што си замерувате вие сам себе си? Што сметате дека ви е голема мана и што не можете никако да го надминете и што постојано проткајува низ вашето однесување, живење? На што ви забележуваат пак другите? Сега ме фативте онака во, можеби неспремен да кажам, сега на што? Можеби на онака на отсуство на поголема дрскост во мене за реализација на некои работи или некои проекти, можеби за нека моја мана која што другите може да ја кажат, не можам да посведочам. Секогаш сум забележал на себе си дека премногу давам. Дека можеби не треба толку да се давам во тој општествен свет и општествен дел да го трошам енергија, време, па дури здравјето. Знаете дека кога работите повеќе од 10 години некаква работа и дури печалите на крај печалбата е можеби некаква промена во здравјето, така да и тоа сум го осетил на своја кожа, така да можеби не требаше толку многу. А одговорен ли сте кон тоа да бидете често да направите контроли, например, има некој што не оди толку често на лекар. Одговорен ли сте кон тоа понекогаш сам да приготвите јадење па да ги почестите, да ги изненадите сопругата? Па тоа знам да го направам. А што е ваше омилено? И го правам често, меѓутоа ми спровоциравте за одговорноста, можеби тоа беше моја мана, значи кога работам премногу сум одговорен. И премногу доследно и совесно сакам да го сработам тоа кое што треба да се сработи и таа лична некоја одговорност секој пат ми е на прв план и многу често знае да ми пречи. Значи да ме прогонува некоја предимензионирана одговорност кон работите кои што никој друг не ви е наложил, туку самите вие. сам на себе си ја наложувам. Точно. Не е редок случај. Знаете, и на другите им се случува. Па можеби, ја онака себе си се анализирам и мислам дека можеби тоа е нешто кое што онака ми пречи. А не кажавте што ви е омилено јадење тогаш, можеби? Па јас сум фан и на храната, така да имам повеќе омилени јадења. Некој традиционален кривопаланечки специјалитет е тоа? Или... Па се разбира дека зелникот и срам со клизе на мајка ми, тоа се традиционално во Кривопаланка, кој што вкусот го наследив дури од моите баби, така да преку мајка ми се пренесува и на помладите нејзини сна и се надевам дека ќе продолжи таа традиција понатака и мислам дека тоа е гордост на сите кривопаланчани. Тие, како се викаат, пекарски специјалитети. Се разбира дека тука и месото приготвено за Великден, полнета плечка, јагнечка, исто така традиционално кривопаланечко јадење со еден незаборавен вкус. Гурман сте, значи. Да, така да тоа се моите омилени. Има уште неколку, така да пред се она традиционална кривопаланечка кујна која што нели низ моето процес, односно низ растењето со повозрастни, да рече, со баби и со дедовси. Постојано било присутно. Покрај нели животот и традицијата ги наследуваат и вкусовите кои што се биле дел од тој живот.
Така, кој совет и го давате најповеќе на вашата ќерка? Па Што би ја посоветувале еве сега да побара совет од вас? Па со Не не да... кажале, немој вака да направиш еве или направи вака. Па секој пат ти викам, секој пат советувам дека она што незино и она што ја следува ќе си дојде, така да нема потреба да се разочарува од некој како да ги кажам според незе неправилности во незиниот живот или пред се со училиштето поврзани со односот со социјалниот однос со другите деца во соседството или во училиштето, така да јас секој пат ја советувам дека и учењето е важно, меѓутоа е многу важно и другата она страна на едукацијата, почита према возрастните, почита према средината, амбициозноста и одговорноста е многу важна. Особено одговорноста кон останатите, одговорноста кон семејството, соседството или пријателите или соучениците, и мислам дека тоа ќе остане и како понатака една воделка низ која што ќе и ги усмерувам незините патишта, секако дека таа сама ќе ги оди, јас само можам да дам совети вака остана. И совети врз основа на мојот лично искуство и личен живот. Лично искуство секогаш. Кога споминате разочарување, има секој човек има такви моменти, доаѓаат некогаш блокада на се нема инспирација, се нема волја, понекогаш се нема и енергија секако. Што си велите себе си во таквите моменти? Што ве инспирира, што ве води, што ве тера да продолжите со ангажман, со активности, ако зборуваме на професионален да си дадете себе си ветар в грб сам? Ако зборуваме професионално, значи кај мене една карактеристика е упорноста, значи ја никој пат не се разочарувам од првиот неуспех. Ако сметам дека она што го работаме е исправно и дека така треба да се направи, односно дека тоа е процес за да се стекне, за да направиме некаков прогрес или за да оформиме нешто, јас сум секој пат упорен, така да го правам тој по втор пат и по трет пат се додека не го постигнам. Знаете дека тоа е само еден камен. Не е карпата. Точно. И мислам дека тоа е и она што треба да остане порака кон помладите, односно кон луѓето што доваѓаат најпрви да бидат се можеби терминот дрски и не е толку соодветен, меѓутоа да бидат ревности во амбициите, ревности во методите со кои што ќе ги остваруваат. Значи да не се откажуваат или да не бидат статични или пасивни, значи мора да се активираат преку активизмот и преку тој граѓански или личен активизам се доаѓа до собствен и до општествен прогрес. Така да она што јас сум го спровел во животот, да, нешто е сепак кое што има некаква валоризација и вредност и сметам дека тие треба да бидат уште поревностни во тој собствен и општествен прогрес и дека не треба настаните да ги чекаат од дома или од соодветното кафуле или не знам кај што го поминуваат своето време, туку да се активираат во подобрување на работите и животот во општо во Крива Паланка, во Македонија и така. Ви благодарам, мислам дека одличен начин, одлична порака со која што би можеле веќе да заокружиме се што кажавме. Ова беше и најубав начин да можеме и да се одјавиме. Ви благодарам што бевте наш соговорник, благодарам што го разубавивте периодот во кој што може нашите гледачи да ги следат вашите патеки, патот можеби до ова до каде што денес сте и од каде што ревносно ќе продолжите да се активирате. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас за исцрпното интервју. Се надевам дека кажавме доволно работи, можеби некои останаа така недообјаснети работи, меѓутоа ќе имаме некоја следна прилика за да дополниме со сите нови проекти кои што ги најавивте и кои што ги планирате, секако дека ќе има. Благодарам. Благодарим вам. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието, благодарам што бевте на програмата на К3 телевизија во изминатите минути. Останете на нашата програма, останете да го следите секое наше ново интервју, следите ги и нашите репризи и се оно што сте го пропуштиле доколку не успеавте да го погледнете интервјуто, проследете го на k3.mk.